А ние вика дреме. Алармантна економска статистика. Секое семејство на истокот е во була околу 3500 евра или по 10 просечни плати. Ова е заклучок по најновите податоци од Народна банка, според која висината на граѓанските кредити изнесува 2 милиарди евра. Од нив, најголем процент отпаѓаат на така наречени потрошувачки кредити, кои се вадат не за луксуз, туку за преживување. На оваа сиромаштија, на овоо немање, тешко да се остане и мора да вадиш кредит да покриеш таму. Од друга страна, за два пати се намалени стамбените кредити. Куќа, стан не доаѓа у обзир. Не доаѓа у обзир. Не, нема шанс. Ни куќа, ни стан. Па не можам да прекарам месецот, кај ќе остане за куќа да купи или стан. Во банкарскиот сектор сѐ поактуелно е задолжување со една или со две плати во минус, што ги зголемуваат негативните салда по тековните сметки. Колку за илустрација, на крајот од 2009 година, граѓаните биле 59,7 милиони евра во минус, а во август 2015 дури 97,4 милиони евра. Ова уште еднаш ја потврдува лошата економска состојба на граѓаните од истокот, кои од година на година се сѐ посиромашни.